jedan čovek. Mnogo problemi. Se kakvi budali zove. Alo. Žare. Timur. Timur, ti si me? Jas, jas. Pa što treba da namestime? Vidi. Следнава Вардар да ја наместиме да изгубите многу јака квота, кажеш. Тимур Дибиро! Шо се разликува Серги од други газди? Има една голема разлика, што Серги, не знам тој добро или лошо. Тимур, дај ме помогни ми, ти го знаеш. Еднаш беше, но тој случајно, кога зборувал Серги со Арпадом Штербиком, да се спремно. А шо чека Кирил Заров тога, шо не дојде? И би му ја удрил една. Значи, би го носил во кафана? О, како напален сега, знаеш? Заударил, одма знам. Знаеш? Чекај, прво од другото. Кој од Варда најмногу глуми фаули? Најмногу пцуе? Кој? Кој е најголем швалер у екипата? И еднаш беше смешна ситуација во француски. Сега смешна, а таму... А, не беше баш смешна. Не беше смешна. Господин, ви многу менувате некако... Политичар. Политичар, да. Тимур Дибиров, како по обичаю, ключен у такмицы камень.